Во општина Струмица голем е интересот за купување на станови низ повеќе локации, но нема голема понуда на готови станови, затоа што становите се продадени уште пред самата доградба. И дојде зградата кога веќе се финишира, кога веќе се завршува се тоа, веќе становите се распродадени и продажбата е завршена. Така да немаме голема понуда на готови станови. За тие што се во изградба, на пример, колку година и пол, две, кои што се чекаат, на пример, имаме, да, понуда на станови имаме во Карпош, имаме на Младинска, имаме долу кај училиштето Никола Вапцаров, кај Техничкото училиште, така да имаме понуда од сите. Но И пензионерите и младите парови сепак одбираат да купат помали станови, најчесто од 35 до 45 метри квадратни. Повеќето од клиентите сметаат дека е доволно за мало катче, лесно за одржување и плаќање, додека оние кои се четиричлено семејство, па и повеќе членови, бараат поголема квадратура. За нив најчесто 65 до 75 метри квадратни. Но кога станува збор за еден граѓанин да купи повеќе од еден стан, оваа појава е поретка во однос на минатите години. Имаме граѓани, на пример, кои што купуваат и по два, по три стана, но како минува времето се поретки и поретки. Оваа година можеби можам да кажам дека и се бројат на прсти кои успеа да купат по два стана или три стана одеднаш. Инаку повеќето се по еден стан и можам да кажам дека се со кредити, со заложување граѓаните се заборчуваат, на пример, за да си овозможи свое катче, свој дом. Мал или голем, еден или два стана. Точен е фактот дека зградите низ повеќе локации во Струмица се полни, посебно во Карпош Мала, каде становите се купуваат уште пред нивната доградба.